Посветеноста на компаниите за постојан развој базиран на трансфер на знаење и на унапредување на сопствените технолошки процеси низ иновативни решенија придонесува за поквалитетни и поконкурентни производи и услуги, создавање на нови работни места и економски раст и развој на секоја компанија одделно. За 2021 година ФИТАР ќе објави јавни повици за финансирање за преку повеќе инструменти во износ од 17,5 милиони евра. Од портфолиото на фондот во тек е реализација на проекти од 550 компании во вкупна вредност од 77 милиони евра. Колку за споредба, од ситуација кога до 2017 година државата одвојуваше многу помалку за поддршка на иновативни проекти, денеска зборуваме за поддршка за повеќе од 550 проекти. До 2017 година Фондот за иновации и технолошки развој поддржуваше во просек само 36 компании годишно.